170 експерти ќе им помагаат на општините во решавањето на проблемите, а за што им е потребна стручна и практична помош. Голем дел од нив немаат соодветен кадар, поради што тие или имаат забавен, или воопшто немаат локален развој. Јавниот повик до општините за негово користење е отворен од денес. Министерството за локална самоуправа преку Ресурсниот центар за поддршка на развојот на општините, по првиот пресек на пристигнатите апликации, ја формираше првичната база од 170 експерти и практичари, со што се поставува силна основа за навремена, стручна и таргетирана поддршка на општините во решавање на конкретни локални предизвици. Областите на потребна експертиза се поврзани со изворните надлежности на општините, но и пошироко, опфаќајќи сектори кои имаат значајно влијание врз функционирањето на локалната самоуправа, подобрувањето на услугите кон граѓаните и креирањето на стратешки решенија за долгорочен развој, соопшти Министерството. Повикот ќе биде континуирано отворен со цел сите заинтересирани професионалци со соодветна експертиза и искуство да имаат можност да аплицираат и да се вклучат во базата на експерти, придонесувајќи кон обезбедување квалитетна и навремена поддршка за општините.